Dobar dan, kripto entuzijasti. Dneska imamo video za geopolitika i kripto. Nešto što normalno beše glasano na našoj kanal. Odnosno, според вашите гласови, можеме да видиме дека прво денеска ќе имаме геополитика и крипто, а во следните неколку денови очекувате вести, економија и биткоин, како и алткоин вести. Денеска имаме доста интересни работи, посебно со новите случувања на Блискиот Исток, за кои што ќе разговараме нормално наскоро, но имајте во предвид дека денеска во 8 часот навечер ќе имаме така речено ќе споделам линк до FOMC, тоа е состанокот на Федералната резерва. Доколку не сте го погледнале вчерашното видео, погледнете го, техничката анализа, каде што зборуваме во детали на сето оно што треба да го знаете пред денешниот состанок. Нема да зборувам за тоа денеска воопште, затоа што се беше објаснето во вчерашното видео и тоа детал. Така да погледнете го, колку сте го пропуштиле, ако не продолжуваме денеска нормално со геополитика и крипто. Каде што, нели, ги обработуваме оние геополитички аспекти на економијата кои што моментално делуваат и на крипто пазарот. Само за напомена, значи Федералната резерва има своја YouTube страна. Само момент. Значи Федералната резерва има своја YouTube страна на која што може да го најдете линкот до состанокот, односно пресконференцијата на Федералната резерва, но повторно јас ќе го споделам на сите наши социјални мрежи, како и на групата на Facebook. А тоа е нели она група која што следиме и соработуваме Криптовалути Македонија, како и Криптовалути Македонија групата на Телеграм. Е сега, денеска ќе започнеме затоа што ова делува на пазарот, верувајте ми, тоа многу пати сме го докажале, сега ќе го покажеме уште еднаш, буквално во овие неколку последни денови, каде што имаме така речено корекција на доларот нагоре и нафтата, да видиме од каде се тоа доаѓа, затоа што уште еднаш, значи не е толку голема причината што ние обожаваме геополитика, колку што е голема причината за тоа што ова делува директно на пазарите и треба да знаеме од каде доаѓаат овие промени, за да знаеме како да се заштитиме или пак како да ги искористиме во иднина. Така. Првата вест од овој регион е од неделата, а тоа е Јемен испали хиперсоничен проектил кој што успеа да стигне до центарот на Израел. Што значи дека, како што веќе многу пати напоменавме, ниту Израел, ниту Мурика, ниту било која друга западна сила има начин како да се справи со овој тип на проектили, кој што, верувале или не, не е достапен на Западот. Значи го поседуваат источните земји, и тоа претежно Иран и Русија, а дополнително истиот моментално како технологија е даден и на кинезите. Што значи дека се уште Западот нема никаков начин како да се одбрани од ваков тип на проектили, кои што едноставно се премногу брзи за системите кои што ги поседуваат. Дури и Израел, кој што е има оваа нели оловна купола, или како сакате железна купола, значи не може да се справи со овие проектили и гледаме уште една ескалација. Зошто е тоа битно? Затоа што, значи еве, пред само 2 ден, тоест еден ден, но официјално е ваквиот напад направен во неделата. Но зошто е ова битно? Значи не е толку дали овој напад случен, колку што треба да видиме приказната во позадина. Дојдовме во ситуација каде што хутите имаа базични оружја до момент каде што истите испалуваат буквално проектили кои што можат да удрат преку цела една земја. Значи да не забораваме дека Јемен нема во оваа ситуација граница со Израел, така да ова не е лесно да се случи. Туку истите, еве чисто да објасниме како е тоа на карта, значи буквално ќе објасниме, отвориме Maps на Google, само за да видите како тоа изгледа. Значи во оваа ситуација они треба да прелетаат преку цела Саудиска Арабија или пак преку нормално или пак преку Црвеното море, значи ова е на картата, за да видите колку е само голема разлика. Да погледнете, ова е Јемен. Хутите се ногаат во овој дел. Тоа е источно, тоест западно јужниот дел на Јемен, а во исто време успеале да направат напад во срцето на Израел. Погледнете колку голема раздалеченост има, во која што овде, када не забораваме, имаме огромно присуство на американски, така речено, бродови. Дополнително Саудиска Арабија и понатаму продолжува да помага во обраната на Израел, тврдејќи го тоа дека тоа го прави за себе си, што знаеме дека не е случај, како и да е. Значи, они успеале се тоа да го поминат и да удрат во срцето на Израел, кој што исто така има огромна, како што кажавме, нели, технолошка одбрана во овој случај од ваков тип на оружје. Тоа ни покажува дека Иран во оваа ситуација се повеќе технолошки ги наоружува своите парамилитарни организации, како во Јемен,
така во Ирак, Сирија, така и во Либан, а во оваа ситуација би можел да кажам и Хамас во Палестина, иако моментално нема, значи, како да го направат тоа. Значи, ова е првиот момент кој што го имаме како ескалација за во, така речено, текот на вчерашниот ден, да се случи огромна ескалација, значи, ова е моментално најголемата штета која што е предизвикана врз трупите на Хезболах. Зошто велам трупите на Хезболах, а не велам граѓаните на Либан или пак војската на Либан? Затоа што, значи, како стои целата приказа од сето оно што успеав да го добијам како информација до сега? Ова што се случува моментално е врз пейджерите на припадниците на Хезболах. Зошто е ова толку битно? Затоа што пред само неколку месеци, значи, ова е, пак ќе кажам, од канали, од информации кои што успеам да ги соберам, како од Телеграм, така од Ал Джазира, така од други, значи, пак, морате да собирате информации од сегде, а вие да преработувате и да видите што тоа е валидно за вас и што мислите дека е вистина, нормално. Затоа ќе разговараме на крајот од ова видео, затоа што е крајно битно. Значи, погледнете уште едно што ќе ги кажам. Во оваа ситуација, Хезболах со цел да го надмине потенцијалот на на израелската армија да ги, така речено, хакува, или пак во оваа ситуација да упаѓа во телефоните, зборуваме за смартфони, така во оваа ситуација, на било кој припадниците на Хезболах, значи истите почнале, се вратили еден чекор наназад и почнале да користат пейджери во последните неколку месеци. Идејата е да се надмине можноста на израелската армија да ги следи овие телефони, да бидеме јасно, тоа е проблемот. Зошто е тоа така? Затоа што видовме, значи, како успеа, еве, кажете ми вие, ако не е телефонот, Израел точно да знае кој војник каде се наоѓа без негови трупи. Значи, Израел нема трупи во Либан, така? Израел и да има кодоши, нема доволно кодоши за да знае каде се наоѓаат командири, каде се наоѓаат високи представници на Хезболах, постојано, така? Значи, дека единствената технолошка, да речем, солуција во оваа ситуација е следење на телефони. Каде што верувам дека сите компании кои што презуваат телефони ќе му дозволат на Израел да ги следи овие телефони, да бидеме јасни, телефоните моментално, овие смартфони кои што ги поседуваме, се ништо повеќе освен следачки уреди, верувајте ми, значи тоа е сигурно, и тоа не само следачки, туку и ве слушаат што зборувате, и гледаат што правите, да бидеме јасни. Тоа е повеќе од јасно, на сите им е јасно тоа. И во оваа ситуација, нормално, еден чекор понапред, каде што Израел го користеше тоа како таргетинг систем. Односно, како вие кажете ми, знаете точно во кое возило се вози некој представник на Хезболах и точно знаете каде треба дронот да удри. Се знае како. Значи, буквално преку GPS следење на овие уреди и преку, затоа што дроновите во денешно време имаат крајно софистицирани и добри камери, кои што верувам дека можат да направат потенцијално facial recognition, зборувам како крајен момент пред, да речем, потенцијално да удри во одредено возило, например. Така. Но, уште еднаш, верувам дека главно тоа е причината поради која што Израел имаше толку добар успех во pinpointing, едноставно да ги најде овие луѓе и да ги убие среде улица. Се разбираме, значи да знае кој е точно човекот, да бидеме јасни. Нема како поинаку, така. Е сега, кога се вратиле еден чекор наназад и почнале да користат пейджери, сите овие пейджери кои што ги користеле, според некои кажувања, пак ќе кажам, од луѓе кои што детално ја познаваат оваа група, зборуваме од луѓе кои што даваат интервјуа за Хезболах директно на Ал Джазира и така натаму. Вели, значи, овие уреди, внатре има поставено мал експлозив, кој што треба да се активира во случај на смрт на борецот, во случај истиот да не може да одговори на самиот пейджер. Значи, во однос со тоа што јас сум запознан како функционира пейджерите, пейджер од вас ви праќа порака за вие да се јавите на одреден број. Нема нешто посебни функции кои што вие можете да ги правите со оваа направа. Што значи дека во оваа ситуација, јас верувам дека ако оној кој што го има пейджерот не врати на позивот, на пораката, значи верувам дека Хезболах во оваа ситуација би препоставил дека пейджерот паднал во непријателски раце и со цел да не може да има пристап до оваа комуникацијска мрежа на Хезболах, истите ќе го детонираат. Со тоа што во оваа ситуација, значи според оно што е кажано од стручњаци, постои практично порака која што може да биде пратена на овие пейджери со цел истите да се детонираат. Нормално, во потенцијал да се наштети на кој да е тој што го поседува пейджерот, во случај нели да го убил или да го не способил борецот кој што го поседува овој пейджер, а второ за да се
прекине, така речено, потенциалот на кој да го има овој пејџер во своите раце, да ја открие мрежата за комуникација или пак да добие пристап до мрежата на комуникација. Самиот Хезболах признава дека ова е огромен упад, најголем упад во историјата на движењето кој што некогаш го направил Израел, и тоа, значи, имаме катастрофален резултат. Каде што 3600 во први бројки кои што моментално ги знаеме, затоа што ова се случува ни целата земја, не само ни целата земја, туку и во Сирија и во Ирак, верувале или не. Значи, буквално сите направи кои што биле поделени, така речено, на луѓето кои што функционираат или соработуваат со Хезболах, експлодираат. И тоа, од овие имаме околу 2800 луѓе повредени, зашто ова се некои најнови, да речам, информации. Ова пак на некој начин го добивме, ова е во текот на утрешните часови на 18 септември, че ова е денес, така речено, и од кои повеќе од 170 во критична состојба, а потврдени повеќе од 9 мртви. Со тоа што вие имате енормно голем напад врз трупите на Хезбола. Нормално, овие луѓе не се секогаш сами, некогаш се со фамилија, некогаш оваа направа стои буквално среде домот на одредени лица, така да голема веројатноста дека во овие 2800 има и многу цивили. Значи дека ефективно Израел предизвикал терористички акт врз Либан. Иако ова било наменето со цел да се онеспособат што повеќе борци. Чисто за да ви стане јасно како ова изгледа. Значи јас ги земав овие видеа чисто да видите како сето тоа изгледа моментално. Значи, моментално повеќе од 100 болници ги имаат примено овие луѓе и зборуваме целосно преплавување на болниците, затоа што ви имате повеќе од, така речено, 2800 повредени лица, и тоа катастрофално повредени. Погледнете како изгледа. Потенцијално може би YouTube ќе ми го забрани ова видео, како и да би сакал да го доставам ова до вас, за да видите за каков голем, така речено, проблем станува збор, голем напад. Најголем проблем од целата ситуација е тоа што пејџерите на овие луѓе стојат нормално на многу сензитивни места, како што е на половината, највеќе, така, каде што и се наоѓаат поголем дел од рнивите органи на човек. Хајде раје, хајде ли барра ли жебто ана раје. Ма фи хајде ам иштегал фи, хајде на хало бадо барра. Значи, можеме да видиме дека станува збор за стварно јак напад во оваа ситуација. Исто така овдека, можеме да погледнеме која е силината на оваа експлозија, затоа што уште еднаш ќе напоменам. Според тоа што го знаеме, експлозија на пејџер од неговата батерија не би требало да биде толку катастрофална, така? И затоа многу од луѓето не може да разберат како толку луѓе се повредени. Еве како, погледнете, значи ова ви покажува дека не станува збор за нормален електронски уред. Погледнете, ова е низ три слоја на дрво. И уште еднаш ќе кажам, ова е тоа што постојано го зборував. Многу од овие направи стојат во средината на домот, значи вие не го носите постојано со вас, го носите кога сте излезени, така? Значи дека во оваа ситуација јасно можеме да видиме, погледнете штетава. И тоа пак ќе напоменам, врз дрво, погледнете. Значи, видете колку голема штета врз дрво направила. Мислите да се наоѓа ова на вашиот појас, така? Значи, ова е класичен терористички акт. Со тоа што дополнително можеме да видиме дека нормално Хезболах веднаш најави дека за ова ќе направи соодветна вратка. Уште еднаш ќе напоменам, овие вратки е прашање на време кога ќе излезат надвор од контрола. И овдека гледаме CNN, која што е матично муриканска телевизија, или медиум. Израел стои позади овој напад. Значи, не се ни плашат веќе да кажат што и можат упрео, така? Израел стои позади овој напад. Иако Израел сам не издегол тоа да го најави, овдека гледаме американците веќе си кажаа: Израел стои позади овој напад. Супер! Кажете си, нели, која никој ништо не ви може, така? Сега за сега. Е нормално, се тоа што ние го кажавме. Рековме дека овие напади моментално се случуваат од неделата, така? Ако го погледнеме чартот на нафта, од неделата, погледнете. Значи, тоа е практично. Значи, тоа е 16-ти, недела, 16-ти, погледнете го скокот кој што го имаме поради суперсоничниот напад на, тоест хиперсоничниот проектил на Јемен и нападот со пејџерите во текот на вчерашниот ден. Нафтата веднаш направила скок. Во исто време, ако моментално го погледнеме доларот, не изненадувачки,
истата ситуација. Во текот на вчерашниот ден ние имаме голем скок на доларот, иако моментално се наоѓа во згодна техничка состојба тоа да се случи. Вчера со најава за rate cuts, со најава дека пазарот ќе се сврти обратно во так, нема да биде во корист на доларот, ние имавме скок и тоа солиден скок. Еве да погледнеме во текот на вчерашниот ден од 0.5%. Тоа е повторно страф од потенцијална ескалација на Блискиот исток. Сите знаеме зошто, сите знаеме како. Значи ќе го ставиме овде како во предлог видеото, каде што детално објаснуваме како ова може да ескалира и што ова може да представи, иако ова го објаснуваме многу пати, ќе го ставам последното видео за Black Swan настани, каде што детално ова го објаснуваме. Е сега, да не заборавиме дека исто така, во текот на овој ден, Блинкеров повторно е во Египет. Во преговори со представници во оваа ситуација на Египет и Катар, кои што се, така речено, преговарачи во името на Хамас, со цел да се стави крај на војната во Газа. Уште еднаш ќе напоменам, ова е крајно битно за нас, затоа што ако се направи прекин на огнот во Газа, автоматски ние ќе имаме еден глобален конфликт помалку. Во моментот кога ќе се направи примирие, значи ова е крајно позитивно и крајно добро, само треба да се случи. Знаеме дека американците лажат, знаеме дека израелците лажат, тоа не е ништо ново, но уште еднаш ќе напоменам. На страна од тоа што има многу човечки жртви, мене воопште не ми се допаѓа тоа што ќе се запре ова и повторно ќе се земе уште еден дел од Палестина, па уште еден дел од Палестина, уште еднаш ќе напоменам. Ова е крајно позитивно од економски аспект, затоа што ако овде се достигне на некаков тип на договор со кој што ќе се запре насилството во Газа, автоматски ќе се запреи насилството на северната граница на Израел, каде што Хезболах отворено кажа. Ние сме моментално во војна со Израел поради една причина, а тоа е тоа што Израел и понатаму врши агресија врз Газа. Што значи дека ако тоа се запре, ќе се запре и нападите од Хезболах врз Израел, потенцијално ќе се запре и оној голем напад кој што го очекуваме од Иран врз Израел. Така да овие преговори на еден или на друг начин нас не се многу битни. Исто така не заборавајте дека гериатрија Џо има само уште неколку месеци во Белата куќа и се обидува да го заврши ова како би изгледало дека направил некоја голема работа со која што може да каже ете мојата работа во Белата куќа е завршена. Токму тоа моментално овде кога го гледаме. Притисок со кој што се обидуваат да го запрат овој конфликт затоа што гледаат дека не можат и во Украина, и во Израел, и во Кина, и сегде. Не можат. Значи, ни в тоа им е јасно, иако они се преправаат дека тоа не е така. Така да ова е во наша полза. И ако се случи, ќе добиеме солиден раст на пазарот, очекувам, ќе добиеме добар пат на цените на горивата, верувам, затоа што ќе се отстрани оваа опасност од ескалација. Посебно ескалација, како што многу пати сме кажали до сега, помеѓу Иран и Израел. И уште еднаш на 9 септември еден од врвните командири на Иранската револуционерна гарда најави дека не заборавиле за тоа дека треба да вратат на Израел и дека тоа ќе се случи кога нив им одговара по сценарио кој што нив им одговара. Е сега, дали и кога тоа ќе биде, очигледно не можеме да знаеме, дури и самите представници на Иран многу пати изјавуваат дека чекањето е дел од казната. Истото го кажа и Нусрати, кој што е нели лидерот на Хезболах. Зошто е ова битно? Затоа што ако вашата земја е постојано во готов за потенцијален напад, вие не можете да функционирате нормално. Ма колку и да они се преправале дека тоа не е проблем. Не можете. Еве прост пример. Земете го Северен Израел. Северен Израел е целосно депопуларизиран, што значи дека целата популација е повлечена од Северниот Израел и не можат да се вратат во своите домови затоа што постојано постои потенцијал за напад од страна на Хезболах. Мислите дека овие луѓе име добро? Мислите дека на Израел му одговара дека целиот оној онаа голанска висорамнина што оние зборуваат што е украдена од Палестина, се извинувам, од Сирија, што не можат моментално да ги вратат евреите назад? Мислите дека нив тоа им одговара? Нормално дека не, нивната економија страда поради сето ова. И затоа што еднаш ќе напоменам, дури и на Израел моментално му одговара, зборувам на државата Израел, му одговара да се заврши оваа војна. Додека само на нивните политичари, посебно оние крајно десно расположени политичари, кои што ова го гледаат како потенцијал за и понатаму да продолжат со превземање на палестинска територија, со нели оние нивни насилни нови населби кои што они ги постојано градат. Така да, уште јаш ке напоменам, имајте го тоа предвид. Значи, ова е крајно позитивно за нас доколку конечно се случи, затоа што ќе го елиминира ризикот од нафтен шок.
ќе елиминира се што моментално се случувало до сега и ќе ни даде стабилност на пазарот, посебно во очекување на овие следни рейт кат, така да ова е крајно битно за нас. Е сега, сакам на кратко да ви покажам преку западните медиуми, знаете и сами, ние постојано ги користиме западните медиуми, со цел да ви покажеме што се случува на вистина на овој фронт. Значи, јас воопште не користам источни медиуми, кои што можам да ги користам, ги имам многу и даваат многу појасни информации за тоа што реално се случува, а за тоа, нели, нивното блокирање ќе разговараме во последниот дел од ова видео, но само сакам да напоменам дека и покрај тоа што се блокирани, јас користам западни медиуми, со цел да видите колку ме лажат. На крајот од ова видео сакам уште еднаш, значи, критично е. Внимавајте кого го слушате. Во следниот период, зборувам не, овие неколку години пред нас, внимавајте кого го слушате. Ја не велам дека едната или другата страна е во право. И двете страни се чиста пропаганда. Но уште еднаш ќе кажам, вие сами треба да одлучите што е вистината. Слушнете ги двете страни и вие извлечете из, заклучок, се разбираме. Иако ви забрануваат да слушнете другата страна, има начини како тоа може да го направите. Е сега, еве прост пример. Постојано се пласира дека Украина е супер, одлично е, нема проблем, се држат момците, непобедливи се, така. Но во исто време, ако ги земете поединечно вестите кои што доаѓаат од овој регион, имаме една сосема поинаква ситуација. Со тоа што јас, например, овие два најактивни делови, ќе ви ги покажам, а вие сами заклучете дали ве лажат или не. Со тоа што ако погледнеме наназад, еве, еден месец наназад, да земеме почетокот на август, до моменталната ситуација. Значи, погледнете колку напредува во оваа ситуација, значи, руската армија, со тоа што ние сега ќе го покажеме, дури и преку нивните западни медиуми. Погледнете. Значи, погледнете колку голема територија. Не заборавайте дека ова е километри и километри и километри. Така. Е сега, Вугледар е еден од најголемите стратешки центри во оваа ситуација и во целиот овој регион на Донбас, кои што самите они, значи, ова се украински и прозападни CNN, BBC и такви страни. Вели, русите напредуваат кон Вугледар. И прашање на време е кога истиот ќе падне, 16 септември. Значи ова не е од пред, значи ова се најнови вести, се разбираме. Каде што едно е што ви кажуваат, а друго е што реално се случува. Така. Значи во оваа ситуација тоа и моментално јавно јасно го гледам, така. Вугледар е моментално опколен. Значи русите, многу пати сме го зборували ова досега, имаат така наречен пинцер мувмент, или она е буквално заобиколување на одредено место кое што не можат да го освојат директно, затоа што ќе има премногу жртви, каде што истите го заобиколуваат. Се до момент каде што овие војници овдека немаат друг избор освен да се повлечат или да бидат целосно обколени. И тоа сме го гледале до сега во сите досегашни ситуации. Без разлика дали бил првиот, тоа е Мариопол, па потоа сите оние големи досегашни градови кои што успеаат да ги земат, кои што тврдеа дека никогаш нема да паднат. Значи, знаете сами, истото го тврдеа и за Авдиевка, истото го тврдеа и за еден куп други, и сите тие падна. Е сега, овој дел овдека, погледнете. Значи, погледнете како изгледа мапата сега, погледнете како изгледа мапата негде на почетокот на август, чисто да видите зашто зборувам. Погледнете. Гледайте каде била руската армија на почетокот на август, каде што Красногоривка се уште не беше во раците на русите. Каде се наоѓа сега руската армија? Погледнете колку напреднала руската армија. Така, но они ви кажуваат не се кидете, се е во ред, супер е, е сега. Следната вест, и тоа овдека гледаме, значи нивни вести, ова е нивна мапа. Ова мапа што ја гледате овдека е мапа на, на Украина. Украинска мапа е ова, се разбираме, не е руска мапа. Значи дека они сами го признаваат тоа, така. Значи овдека се движат кон Вугледар и моментално вели, значи практично ова е, се очекува да падне во било кој момент, така. Но нормално сега ова мора они да го улеснат, малку да изгледа како да не е толку страшно. Демек наводно русите само прават некаков напредок. Гледа, дали видовте кокав е напредокот од Красногоривка до тука? Видовте кокав е напредокот? Нормално они не може тоа да го кажат затоа што луѓето ќе се укакаат, така. Со тоа што овдека се пишано јасни неколку градови кои што моментално се под напад и кои што се очекува да паднат во било кој момент. Добро, овдека се зборува генерално за офанзивата и тоа се зборува за Покровце, кој што ќе спомнеме малку подоцна, но овие мали населби кои што овдека ги гледаме, кои што моментално се е практично под закана, а тоа се вие Хирну, Красногоривка, Невелски, значи тоа се овие што моментално овдека ги гледаме, буквално на влез на целото ова, значи е во Хирнук,
очигледно Красна Горивка веќе ја зема. И сега, каде се тоа оди? Од што се они толку уплашени? Моментално има огромен град во, така речено, оваа територија, кој се нарекува Покровск, кој што гледаме дека буквално руската армија се обидува се што може да стигне што може побргу до овој град. Погледнете. Значи, од 1 август, погледнете каде се наоѓала, така, а се обидува да стигне до Покровск. Значи, крајната цел, посебно за оваа офанзива, пред да дојде есен и зима, име да стигна што поблиску до Покровск, кој што моментално представува хаб, од каде што се, така речено, се што гледате овде, ка сите овие мали подрачија се директно и под контрола, и, така речено, нели, постојано логистички поддржани од овој, така речено, нели, центар. Украинск е следниот за кој што очигледно се зборува дека ќе падне. Че овдека може јасно да видите дека самите BBC, значи, се моментално обколени, вели, во истокот. Пред 4 дена, зошто обколени, тоа што ние го зборуваме, погледнете, се прави буквално овој калдрон, така, или како да, котле, така речено, во кој што овдека луѓето кој што се во средина немаат друг избор освен да се повлечат, затоа што ако овој обрач се затвори, вака да речем, во малку по... во иднина, да речам, и сите ќе останат без никакви ресурси и ќе останат целосно обколени. Следниот град за кој што ќе зборуваме е Украинск, кој што буквално само што не паднал. 18 септември, значи, пазете, Reuters вели, Русија го превземала Украинск. Иако овдека на мапата се уште тоа очигледно не е реализирано, тоа не значи дека не се случува, истата формација. Целосно обколување на градот, значи они што прават, го обколуваат градот, ги затвараат патиштата по кои што може моментално да се донесе во овој град било каков тип на поддршка, дали е тоа храна, дали е не за муниција и така натаму, и на тој начин буквално завршуваме со овој град. Значи истите немаат друг избор освен да се предадат. Понатаму ако продолжиме, погледнете ни целиот овој фронт, значи ова не се крие. Повторно, Радио Слободна Европа, Ново Хродивка is on fire. Каде е Ново Хродивка и зошто е ова толку страшно? Ново Хродивка не е во оган, момци. Ново Хродивка е целосно под контрола на руската армија. И тоа е признаено на нивната мапа. Така, уште еден град кој што само што паднал, така речено, погледнете. Значи пак, на почетокот на август, јас постојано ја покажувам ова, за да... погледнете каде биле. Они не биле ниту, не можеш ни да ги видиш моментално од Ново Хродивка, така? За во моментално септември целосно овој град да падне под контрола на руската армија. Дали ви е јасно колку моментално само паѓа целосно овој фронт? Значи, ова е катастрофален подвиг моментално, т.е. добар подвиг на руската страна и катастрофална, така речено, паѓање на во оваа ситуација украинската страна. Хродивка во оваа ситуација, истата ситуација, како што веќе покажавме. Значи, не само Хродивка, туку и некои други околу неа. Значи, непријателот напредува во овие градови. 18 септември, не момци, не напредува. Непријателот ги превзел овие градови. Значи, гледаме дека буквално целиот град е моментално во рацете на руската страна до оваа мала река која што овдека ја гледаме. Значи, дали ви е јасно колку моментално руската страна напредува, а не ви се зборува за тоа? Еве да погледнеме следен регион, така. Значи следниот регион овдека ни зборува само момент овдека можеме да го најдеме малку повеќе. Значи Њу Јорк, така. Тоа е следниот дел каде што руската армија многу напредуваше. Значи пак ќе кажам, ова се километри, километри, така. Погледнете овдека сега. Овдека имаме Њу Јорк, кој што претходно беше под целосна контрола на украинската армија, повторно. Истото ви го покажувам за да ви стане јасно што ги кошташе украинците нивниот напредок во Курск. Погледнете. Значи целосно обколен Њу Јорк, истата ситуација, што прават моментално од сите страни обколен, што се случува? Украинската армија нема друг избор освен да се повлече или целосно да падне под контрола на русите. Што се случува? И Њу Јорк и сите овие мали, да речам, села се целосно под контрола на русите. Торецк, еден од најголемите градови кои што, и тоа овдека многу убаво објаснето, значи Торецк повеќе од 20 години не бил под контрола, значи ева го тоа. Покровск, Торецк, тоа се главните два центри кои што се обидуваат да ги превземат. Само 1600 луѓе се останат и да го бранат Торецк. 13 септември, повторно, украинска страна. Торецк моментално е еден од оние, како што беше Авдиивка, и Бахмут, така, значи, оние големи тврдини кои што никогаш нема да паднат. Моментално можеме да видиме дека
дел од градот, погледнете и сами, овој јужен дел од градот е веќе под контрола на русите. Што моментално се случува? Истото. Пробив на едната страна, пробив на другата страна и заобиколување на градот. Како ќе заврши се тоа? Мислам дека на сите ни јасно, ова сме го видели многу пати до сега на мапата. И одека јасно, можеме да видиме уште една статија каде што на 17 септември, пред само еден ден вели, руските трупи моментално успеале да ги поделат во две групации. Ова е Armed Forces of Ukraine, значи армијата на Украина во Торецк. Зошто е тоа така? Оно што ние го зборуваме за обколување на градот, овдека е многу јасно. Дали е тоа овде, затоа што ова е така речено еден огромен град, или пак е тоа овде, битно се случува. И тоа они сами го потврдуваат. Значи дека постојано гледаме дека во оваа ситуација имаме колапс на целиот овој фронт. И уште една работа која што немаме голем напредок, погледнете, истата ситуација, погледнете. Значи оно што постојано го зборуваме. Како паметно моментално руската армија се обидува да ги предизвика овие трупи да се повлечат, погледнете. Значи каде што не може, како Клишиевка и овдека во ова мало место Андриевка, каде што не може да пробие, што прави? Прави пробив на местата каде што може и потоа предизвикува овие трупи да мораат да се повлечат, погледнете. Погледнете колку голем напредок има. Така, со тоа што овдека овие места само прашање на време кога ако не се повлечат ќе бидат целосно обколени. Верувате ми, никој не сака да биде целосно обколен во оваа војна. И многу битен уште еден град, а тоа е Час и Вяр. Ова се најголемите центри моментално кои се обидуваат да ги земат. Торецк, нормално Час и Вяр и Покровск. Торецк, погледнете, се моментално до овој канал кој што претходно, значи не можеа да пробија преку ова место, кој што беше практично најисточниот дел од градот, кој што успеа да го пробијат со операција во тунел, верувале или не, значи најдоа тунели кои што одат под овој дел и буквално испаднаа позади овој канал и успеа да го завземат. Значи целосно ги изненадија трупите во оваа ситуација во Украина, со тоа што одека јасно можеме да видиме, еве, на 17 септември, дека и самите украински трупи, повторно, че ова е украинска страна, самите украински трупи велат дека руските сили моментално поседуваат 10% од градот. 10% од градот многу лесно може да се претвори во 100% од градот, кој што до сега многу пати сме го видели. Само сакам да ви напоменам дека постојано гледаме енормен напредок на руската страна, а нормално Западот тоа не сака да го признае, се обидува да ви каже како дека има некаков си пат позиција, како што би рекле о шах, нели, каде што е неизвестно дека ни едната ни другата страна не напредува, а воопште не е така. И во исто време, она нивна славна сега ние ќе дојдеме во Курск се претвори во сега ние ќе се повлечеме од Курск и сега тоа јас ќе ви го покажам јасно. Значи погледнете каква е позицијата на украинците, каде што целиот овој дел што претходно беше украински, тоа ќе го покажеме овдека, значи најголемата територија оние има негде на 16-17 август. Погледнете. Целиот овој дел што претходно беше нивни, така, моментално е повторно во рацијата на Русија, што значи дека русите буквално го прават истото што го правеа и во оваа ситуација во Украина. Така, значи, само што прават во оваа ситуација? Прават заобиколување со тоа што нивните сили буквално во оваа ситуација сега веќе се спремни целосно да затварат овој обрач и огромна количина на украински војници кои што се внесени на руска територија да се задржат себе си на непријателска територија без никаква поддршка, без никаква воздушна поддршка и да не заборавиме, нема воени структури, нема ровови, Господ нека име на помош. Само тоа ќе кажам, но нормално секој од нив си одлучува за себе си, иако поголемиот дел од нив се земени ставени у комби и фрлени на фронт. Што да ви кажам, не знам, значи во целата оваа ситуација еден куп украинци умреа само за да се обрани, нели, НАТО од Русија, но тоа е друга тема, друго време. Следна работа која што сакам да ви покажам дека ве лажат е ситуацијата со колку муниција има Русија, колку муниција има Украина. Ние со Украина ќе бидеме до крај, Русија сигурно нема да има доволно. И сега како тоа се, значи, нели, како прогресира, така и ќе ви покажам, значи колку само лаже Западот за тоа што реално се случува на овој фронт. Прво, да не забораваме за сите оние ветувања кои што ги даде Европа и Мурика, од кои што веќе се изморија. Гледам и дека не би сакале да ги исполнат очигледно. Европска Унија ветува 2 милиони артилериски зрна на Украина секоја година. 14 февруари 2024 година. Да не забораваме дека во исто време они веќе каснат со они
1 милион кои што требаше да ги достава до Украина до почетокот на 2024 година, за кој што ние претходно многу пати се зборувале. Со тоа што, колку касна сега, тоа е најдобриот дел. Значи, они требаше милион зрна да достават до 31 јануари, па им ветуваа дека пола милион ќе им достават до март, кој што успеа да го направат, но до април, погледнете. Значи, до каде е муницијата која што ја вети Европската унија на Украина, вели после 12 месеци производство, истите успеале само да најдам реченицата, значи, откако и ветиле, нели, дека за 12 месеци ќе произведат и ќе ја дадат 1 милион, вели успеале да ја достават само половина. И тоа ова е до април, значи 500.000 до април 2024 година, а требаше 1 милион да бидат доставени до јануари 2024 година. Значи тоа е, со партнери како Европска Унија и како Мурика, не ви се потребни непријатели, немој да се секирате. Во исто време да не забораваме што тврдеше западната, нели, страна и западните медиуми, Ројтерс, нормално, Русија нема доволно муниција, нема доволно трупи за голема офанзива во Украина. Очигледно не било така, кој што можеме да видиме, испадна обратна ситуација, каде што русите моментално завземаат град по град, така. Повторно, истата приказна, уште од 2022 година, сега да не отварам стари вести, да не се задржиме еден час на сето ова. Руската голема количина на советска ера, нели, оружја и муниција е, вика, при крај. Да, гледам. Значи, Русија иснемуе оружје, муниција уште од 2022 година. Кога прв пат испаднаа овие шугавиве од Западот да тврдат дека русите на своите војници им дале радиосени пушки, па ги пуштале со некакви си стари, не знам, оружје кои што не успеваат да работат. Испадна, не ги пуштале. Им ја земаа пола Украина. Уште ли ги пуштаат со радиосени пушки или не? За после тоа како се движиме на кај, така речено, нели, другава страна, да е Sky News. Вели, и Русија и Украина немаат доволно муниција. Сега, значи, прво беше Русија сигурно ќе снема муниција, па откога видовме дека не можат да снабдат Украина со муниција, затоа што станува збор за енормно голема војна. Сега најднаш и Русија и Украина ќе снема муниција. Значи, на двете страни ќе нема муниција. Така, за нешто подоцна, вели CNN, најголемата телевизија во Мурика, 4 октомври 2023 година. Западот, вика, е буквално на дното на бурето со резерви за муниција. Чекај се, не разбирам. Дај координирајте се. Имате муниција, немате муниција. Ке доставите, нема да доставите. Многу произведувате или немате уопште. Не знам што е, са се обидувам да разберам. Така. Испаја дека нема доволно. Или не знам, стварно, западнава страна за тоа што нели они се транспарентни, они се без пропаганда. За најнаш истата таа телевизија да тврди, Русија произведува три пати повеќе муниција од Мурика и Европа заедно за Европа. Чекај се, не разбирам. Нели немаат доволно? Нели готово ќе им завршише муницијава, кај да ќе запрат? Не можам да разберам, не се координирани некако. Вика западните, вика представници, а нели ова се политикантиве. Вика поради недостатоци на муниција. Вика се заканува голема, така речено, потенцијална катастрофа на украинскиот фронт со оглед на тоа дека Мурика моментално не доставува оружје и муниција како претходно. Зошто? Може би затоа што војнава е изгубена, може би затоа што Русија ве прегази во поим, така. Но чисто е, нека се нели, пошто нема кајнив пропаганда, се разбираме, они се само за вистината. Само што уште не може да договорат што е вистината помеѓу себе, иначе они само вистина зборуваат, така. И се враќаме на она што е најкритично овој момент. Значи, уште јаш ќе напоменам. Оваа војна нас не е битно да заврши. Овие две се најголемите житници во Европа и во светот. Оваа војна мора да заврши што поскоро, за да се врати целиот економски пазар во нормала. Моментално имаме целосно поремена логистика, посебно кога станува збор за овие добра, кои што нивното спречување и недоставување, како што и немаме моментално производство во Украина, предизвикува пореметување на пазарот. Зошто го велам тоа? Значи, не е ова само за ние да зборуваме за Русија и Украина. Туку, просто и едноставно, колку помалку жито, толку повеќе неговата цена расте. Колку повеќе неговата цена расте, толку повеќе CPI инфлацијата во секоја држава. Сега се нарекувам CPI, иако тоа е мурикански израз. Инфлацијата во секоја држава ќе биде повисока, затоа што сите производи, прехранбени кои што се произведени од житни култури, ќе бидат поскапи. Колку повеќе расте нивната цена, толку повеќе инфлацијата ќе се задржи повисоко. Значи дека колку е повисока инфлацијата, толку подалеку сме од рискон територија.
каде што можеме да инвестираме во ризични добра. Така да, затоа е многу битно ова војна да запре. А што се случува во спротивно? Се случува ескалација и тоа огромна ескалација. Уште еднаш сакам да ви доловам колку е ова страшно. Значи моментално Мурика и Обединетото кралство, ова беше пред само неколку дена, значи ова не е пред 3 месеци. На 13 септември овој Ибриков од Мала Британија беше на посета во Мурика, каде што значи беше дискутирано и Бајден кажа дека не сака да има долгодометни проектили од Украина користени против Русија. Во исто време, да не заборавиме дека Мала Британија има поинаков преглед на целата оваа ситуација и во самиот артикл тврдат дека Мала Британија во оваа ситуација сака да ѝ дозволи на Украина да ги користи нивните Storm Shadows проектили за да удри длабоко во Русија. Во исто време, затоа што ова пропадна, НАТО очигледно не му успеа, гериатрија Джо Валя ги има пиено апчињата тоа са Бајле, па се свестил што ќе предизвика се тоа, затоа што Русија, како Путин, така и нивниот представник во Обединетите нации, јасно кажа, било каков тип на овие проектили кои што ќе бидат искористени од Украина за длабок удар во Русија, кои што очигледно не се користени од Украина, туку сателитското водење на овие проектили е користено или од Мурика, или од ЕУ, или од Обединетото кралство. Подесувањето на овие проектили е исто така направено од овие сили, што значи дека Украина не дала ништо освен низината територија за да се лансираат овие проектили длабоко во Русија. Автоматски ќе бидат во војна со Русија. И Мала Британија, и Гейропа, и Мурика. И во исто време, ова копито неписмено, бара од сите представници во Европа сами да си одлучат, значи сега веќе која не дозволи газдава од Мурика, сега ги буцкаме други земји поединочно да одлучат и да дадат на Украина ова да се случи. Пак ќе подсетам, значи ова ќе предизвика глобална војна, крај на муаветот. Ова на никого не му одговара, овие ретарди, по се изгледа нема прочитано Втора светска војна што се случувало и затоа мислят дека ова е паметна идеја. Само толку ќе кажам. И нормално уште една, значи сите овие мрсули од НАТО и понатаму притискаат дека треба да и се дозволи на Украина да удри длабоко во Русија. Зошто сега уште една, значи мораме да го подсетиме овој дел на сите оние кои што моментално гледат нашиот канал. Зошто сега? Зошто? Зошто толку многу сега? Зошто ова не го прави среде лето, кога има шанса за офанзива? Каде што може нешто да сменат овие оружја? Зошто ова се случува сега, 6 септември? Зошто ова се случува сега, 15 септември? Така, мрсулковци, дечко у пижама, овакви кои ќе видам морнарица, значи сум ги видал како што ги гледат на крузерите, кога ќе видиш војник облечен у пижама, се ти станува јасно, но како и да е, значи, ева го истиот мујавет, бараме да се дозволи на Украина да удри длабоко во Русија. После нека ма мислат сите, така. И сега нормално за крај, уште значи мораме да подсетиме зошто е ова толку опасно, зошто токму сега. Значи, ова е артикалот на Kiev Independent, повторно, проукраинска страна, кој што излегол сега на 15 септември, кој што официјално овдека има мапа за тоа кои се потенцијално целите кои што би ги удрила Украина, доколку и се дозволи да удри длабоко во Русија. Иако се тоа може да предизвика енормна штета, големи цивилни жртви и така натаму, што сигурно ќе направи војна, значи овие атакамс проектили кои што се на Мурика и нели Storm Shadow кои што се моментално на Англија, може да стигнат и до уште една цел, која што се наоѓа помеѓу Воронеж и Москва. А тоа е она што ние постојано го зборуваме. Казан. Че овдека ако од... погледнете и сами. Москва и овдека малко ако зумираме, можеме да го видиме Воронеж. Така, ево Воронеж. Значи дека не е толку далеку каде што овие проектили може да стигнат, со тоа што ево го Воронеж, ево Москва, ево каде моментално овие проектили може да стигнат. Не е толку далеку од Казан, јас верувам дека главната причина и понатаму останува заплашување на сите потенцијални учесници на БРИКС самитот, кој што треба да се одржи токму следниот месец. Верувам дека ова е главниот притисок. Кој сака нека зборува? Јас верувам дека ова е главниот притисок, на овој начин се обидуваат да се заканат на секој оној кој што се обидува да се приближи кон Русија. И последната тема, која што е најбитна во оваа ситуација, значи по-битна од оваа ситуација нема. Моментално Западот се спрема, ама по дефиниција да го исполни романот на Джордж Орвел, каде што знаете сами The Big Brother is Watching You, значи ова е крајно страшна ситуација.
моментално. Значи, покрај тоа што, пак да не заборавиме, никој не може вас да ви каже што вие да слушате и кого вие да слушате. Тоа е основа на секоја демократија, така или не. Значи, во основа треба да кажеме така. Значи, никој не може вас да ви забрани што вие ќе гледате. И никој не може во ваше име да одлучува што е пропаганда. Вие сами треба да одлучите што е пропаганда и дали нешто е добро или лошо за вас, така? Значи, така треба да биде, нели, затоа што зборуваме за демократски општества, а тоа е научна фантастика. Значи, тоа одамна е пропаднато во целата оваа гејропа, да бидеме јасни. Во 2022 година, да не заборавиме дека Google и останатите западни шваби, значи, одлучија дека треба нас да ни забрана што ние да гледаме, се разбираме. Значи, не ни забрануваат да гледаме BBC, CNN, нели, француски, германски телевизии, Deutsche Welle и така натаму, но не смееме да гледаме руски телевизии. Значи, они одлучуваат што е пропаганда. Да не забораваме, CNN и BBC не шират пропаганда. Да бидеме јасни. Про западните медиуми, што е тоа пропаганда? Они се крајно демократски, какви се тие муавети, така? Само истокот шири пропаганда. Е сега. Значи, да не забораваме дека не беше доволно, затоа што они буквално го блокираа од се. Сега ако отидете на Google и запишете RT, така, Русија, Russia Today или било која друга руска телевизија, нема да може да ја најдете, така? Но нормално луѓето не се толку неписмени колку што би сакале да бидат прозападни идиоти, па затоа дури и со судска одлука забранија да може да се, така речено, гледа било каков тип на руски, да речем, медиуми, посебно имаат удрено мерак на Russia Today. И уште еднаш ќе ви напоменам, значи ова е најбитната работа која што сакам да извлечете денеска од ова видео. Кога нешто ви кажуваат дека ви е забрането, не смеете, не смеете, не смеете, уште повеќе треба да се прашувате зошто не смеете, се разбираме? Значи овие забрани не се случуваат туку така. Значи нешто сигурно има кое што не им се допаѓа, што многу луѓе го гледаат очигледно, и сега наједнаш уште толку моментално забрани имаме за истата оваа ситуација. Уште еднаш, колку повеќе нешто ви го забрануваат, толку повеќе треба да поставувате прашање зошто. И нееднаставни одговори од типот набе тоа е руска пропаганда. Па каква е тоа, че ние дојдовме во ситуација каде што секој политичар во Европа од уста не ги извади Русија. Значи таква русофобија немам видено никој, Втора светска војна и после неа со Советскиот сојуз немало толку русофобија како што има денеска. Се разбираме, че ова е катастрофа што моментално се случува и е демократски. И не смеете да станете против тоа, тоа е најголемиот проблем што не можам да го разберам. Со судска одлука, со судска одлука вие дозволувате целосна смрт на демократијата која што вие толку се гордеете. Значи демократија значи дека треба и другата страна да биде достапна, а не само една. У превод, да ги подсетам овие морониве од Запад, демократија значи дека дури ако не ти се допаѓа моето мислење, треба да го слушнеш. И нема дали ти сакаш или не. Во демократија на сите треба да им бидат дозволени своите мислења, така? Или вас не ви одговара тоа? Две години после банот на РТ, вели Спутник и Арти се уште достапни во Европа. Да, луѓето не се морони, знаат да користат VPN, знаат да користат други платформи како Rumble, која што моментално имаат ова. А од друга страна, па ако толку сте во право, зошто тогаш луѓе во Европа ги гледат овие канали? Ако сте во право, и они ќе виделе дека воа е стварно руска пропаганда и ќе кажеле, па не го гледам воа. Така, нема потреба од бан. Значи, ако видам дека е руска пропаганда, ја сам ќе одлучам да не ја гледам. Или вие одлучувате во моје име што е пропаганда. Зошто тогаш луѓето се интересираат? Еве, февруари 3 2024 година. Зошто луѓето на европска територија сакаат да гледаат Русија Today и Спутник? Зошто? Очигледно има нешто што кажуваа што ги интересира луѓето, така? Значи дека тоа што вие го дробите дека ова е руска пропаганда и понатаму представува глупост. Или каде е тука проблемот? Вика RT video spreading Ukrainian disinformation on YouTube despite ban. Значи, тука е проблемот. Вас не ви одговара тоа што Русија има друга страна да каже за тоа што се случува во Украина. Така? Значи, вас тоа ви е проблемот. Што вие не сакате вашите граѓани да знаат што има другата страна да каже за оваа војна. Вас ви одговара да има една вест. Тоа е доволно. Нема потреба. Или доаѓаме во ситуација каде што сега во наше име, значи, оно што нас ни го спремаат веќе долго време, посебно со оној нивни економски форум, што не можам да го поднесам, така? Значи, они сега наједнаш, они се толку паметни, што они треба да одлучат за нас што е добро, се разбираме? За нас не е добро да слушаме такви вести затоа што тоа е пропаганда. Чекај бе, дечко, нели сте вие најписмена нација, најписмен континент во светов? Нели сте вие врвна интелигенција? Па тоаш, вашите граѓани сами нека одлучат дали ова пропаганда или не. Така, и испана Блинкеров,
направиле алианса помеѓу Обединетото кралство, Канада и Америка, или како они велат. Вика глобалната заедница, у која ше спадјаат само овие. Значи, Гейропа, Канада, малото, Мала Британија, Мурика, Јапонија и Австралија. Тоа е за нив. Значи, тука е глобалната заедница. Другите се само, како шо вели овој ретардираниот од Европската Унија. Абе, тоа е джунгла, вика. Ние сме, вика, градината, вика, тоа джунгла, вика, се обиде во градината да дојде. Така да, исто и сега. Сега, они одлучуваат кој што ќе гледа, се разбираме. И сега, наеднаш, Google и Meta, они одлучуваат во Африка дали ќе се гледаат руски вести или не, затоа што во Африка луѓето немаат толку пристап до технологија како што ние имаме моментално, па можам да гледам Russia Today и гледам Russia Today секој ден, баш спротивно тоа што они го тврдат, се разбираме? И ќе продолжам да гледам. И ќе ви препорачам да најдете на Rumble. На Rumble, Russia Today, Sputnik, сите овие канали се достапни и ќе ви препорачам да ги следите. Затоа што ќе дознаете многу поинаква историја или приказни од она што ви го пласира моментално Западот. Нормално и понатаму овој шпилнов Цукерберг, значи и понатаму јас го користам Facebook затоа што морам, затоа што е поголемиот дел луѓето кои што гледаат мојот канал и сакаат да слушаат мојата, да речам, материја, се наоѓаат во однос на онаа граница на години од 25 до 35, се наоѓаат на оваа платформа. Но ве уверувам дека ако најдам алтернатива во која што ќе можам да ја префрлам својата работа, тоа и ќе го направам. Затоа мојата работа моментално е достапна и на Rumble, кој што не прифаќа вакви притисоци, и на Рутуб, кој што ни по точка разно нема да прифати вакви притисоци, и на Одисеј, кој што ја заштитува мојата материја моментално со блокчейн, затоа што погледнете до каде се тоа оди. Овие мрсулковци кои што имаат свои огромни социјални мрежи, моментално се под целоста контрола на Мурика. Абе, не смеат да бекнат. Арно, ама не, Мурика не шири пропаганда со тоа што забранува медиуми преку социјални мрежи, како што се Facebook, нели, во оваа ситуација Instagram, како и Google, која што е најголемиот пребарувач. Не, Русија е таа која што го прави тоа. И во исто време да не забораваме Гуска, која што е многу битна, сеќавате на ваа Пачаврава? Е, Пачаврава вели вака. Just as Mueller indicted a lot of Russians who were engaged in direct election interference and boosting Trump back in 2016. But I also think there are Americans who are engaged in this kind of propaganda. And whether they should be civilly or even in some cases criminally charged is something. Јасно ли ви? Значи, ако имате спротивно став од моментално тие што се на власт, вие автоматски сте проблем, батка. Хилари Клинтон вика, ако има некој што шири пропаганда, која што, нели, не е во соодно со тоа што ние го тврдиме, треба или граѓански, или кривично да одговара, замисли до кој степен. Да не забораваме на многу битна работа. Ова е пред само еден ден, 17. септември, изјавено. Е сега, кога ќе видите вакви фак-чекери, како што ја ги викам, значи вие фак-чекериве немаат никаква друга работа, освен да седат и буквално кога некој се обидува да ви представи друга слика, да го забранат. Се разбираме? Значи, затоа на Facebook мојот профил моментално изгледа како да ви објаснам, криминален постер изгледа мојот профил моментално на Facebook и мојата гледаност на постовите е 25 луѓе. Оние кои што хардкор ме следа, посебно оние кои што го следат мојот канал. Значи, никој друг не може да ги види моите постови, затоа што фактчекериве се тука да ги блокираат моите постови и тоа може да погледнете. Значи, јас со таква следеност, пак, јас имам повеќе од 3000 луѓе кои што ме следат на криптогемиджија, а на мојот личен профил сите овие луѓе кои што голем дел од нив се и мои пријатели, не можат да ги видат моите постови, затоа што нив не им одговара луѓето да видат дека деца умираат во Палестина. Нив не им одговара луѓето да видат дека во Русија, уствари Русија победува. Нив не им одговара дека Западот е Жими Куров, како што јас постојано го тврдам тоа на моите видеа, така? И затоа, што прават фактчекериве? Или ќе ви ги блокираат постоите, ќе ви кажат се премногу насилни за нашата платформа. Или пак ќе ви ги блокираат и ќе ви кажат ова се коси со тоа што ние го знаеме како вистина. Значи, уште еднаш, ако сте ги погледнале, посебно во Македонија, тие густери што седат по канцелари и денеска цел ден гледаат ваши постови за тоа што сте постирале и дали е тоа во соодно со моменталната реалност која што они треба да ви ја представат, е буквално тоа. Значи, седат и ве блокираат доколку постирате било што за нив е не соодветно. Не заборавајте дека голем дел од овие
глобална сега зборуваме заедница, реалната глобална заедница, како Африка, како Азија, се сиромаши нации, кои што не можат, за жал, да се спротистават на ваквото цензурирање, се разбираме? Значи, во Африка никој не ги праша, што ти пласирал Google, тоа ќе гледаш, се разбираме? И тоа малку во оваа ситуација како Арти, кој што успеало да пробие, за нив е проблем. Значи, дали ви станува јасно каде е одека проблемот? Бидете внимателни кого слушате, слушнете ги двете страни и донесете сами заклучок. Јас не велам дека источната страна е во право. Јас велам дека западната страна е грешка. И западната страна е крајно манипулирана и се обидува да ја манипулира вас. И морам да се пофалам за крај на нашето видео, значи благодарам на сите они кои што стана членови, така да ова се членови кои што плаќаат некоја месечна членарина за да го гледаат нашиот канал. Уште еднаш, морам уште еднаш да напоменам дека ни по точка разно оваа материја нема да биде со платење, значи никогаш нема да се случи тоа и понатаму целата материја која што јас се произведувам ќе биде достапна до македонците ширум светот. Со тоа што, како што веќе напоменав, уште еднаш ќе го напоменам истото. Ќе гледам да направам листа на позитивни ствари кои што ќе ги добијат овие луѓе кои што постојано поддржуваат нашата работа, со тоа што првата работа која што ветивме е дека на нашиот community tab овдека на Patreon, кој што сите го имате, посебно оние кои што нели се платени членови на нашата страна, ќе го добиете практично ова видео во линк веднаш по неговото креирање. Во оваа ситуација сега 1:30 часот ќе го добиете веднаш. Е сега, зошто е тоа битно? Овој чат ќе биде за оние луѓе кои што се моментално дел од нашата Patreon мрежа. Понатаму ќе гледам и потенцијално да одговорам првенствено на овие луѓе кои што овдека имаат нешто да искоментираат и сите овие содржини кои што ги правиме, прво ќе бидат објавени овдека, каде што секој од овие членови ќе може да ги добие. Значи, понатаму планирам да направам и овдека има опции за имејл, каде што вие ќе го оставите вашиот имејл, а јас циркуларно ќе ви ги праќам овие нови содржини со линк, кога ќе можете нели да ги добиете надвор од овој чат каде што ќе бидат постирани. Со тоа што сите они кои се дел од нашата комјунити, да речам, нашиот комјунити на Patreon, ќе гледам да им дадам некој плюс работи кои што, нели, сите македонци го добиваат материјал, но вреди они кои што постојано ни помагаат во нашата работа, кои што постојано донираат на нашата работа, да добијат нешто плюс. На тој начин ќе биде фер за сите. Така да веќе имаме 5 платени членови, ви благодарам, за мене тоа е огромно, да речам, пак би кажал во оваа ситуација, тоа е огромна благодарност и почит. Ви благодарам за тоа што поддржувате нашата работа. На некој начин, како што постојано зборуваме, ова ќе помогне за да можам да се осамостојам финансиски и да можам да се фокусирам целосно на каналот. Без разлика колку пари сме заштедиле, не можеме да се посветиме целосно на нашето хоби додека не добиеме целосна финансиска независност. А до тогаш, знаете сами како и сите вас, и јас морам да продолжам да работам на дневно ниво. Така да, во скоро време, до почетокот на следниот месец веќе планирам да почнам да работам и на англискиот канал и сите овие содржини да почнат да бидат снимани во текот на ноќта. Значи, во текот на следниот месец ќе почнеме да ги спремаме содржините буквално за следниот ден многу порано и на тој начин сите оние кои што се дел од оваа комјунити на Patreon ќе ги добиваат овие содржини веднаш штом ќе ги направам. Додека на англиската верзија на овој канал ќе имаме една од овие содржини како што е моментално, да речем, биткоин и алткоин вести, додека се останато ќе биде на овој тип произведено, со тоа што само оние кои што ќе имаат, така речено, мембершип, ќе ги добиваат овие англиски верзии. И уште еднаш, македонците и понатаму ќе ги добиваат сите овие материјали, само што ќе ги добиваат малку подоцна во постојаните во оваа ситуација, нели, термини во кои што ги емитуваме нашите содржини. Нашето ветување останува дека во содржината на секое видео ги имате овие блокчейн адреси заедно со Купи ми кафе апликацијата, кои што и понатаму ќе бидат наменети исклучиво за добротворни цели, со цел нашиот канал да помогне на што повеќе македонци, иако моментално нема многу средства, кога ќе собереме, како и претходно ќе ги дадеме овие средства во македонска кауза на оној кој што му е највеќе потребно, како што тоа го направиве последните два пати, со донации од негде 800 и 700 евра на црковна организација од Велес во прехамбени продукти. Како што кажав, мембершип може многу лесно да го најдете во секој од овие видеа кои што ги имаме во дескрипцијата
под Membership Patreon. И многу лесно може да се зачлените доколку сакате да ни помогнете во нашето воздигнување на овој канал на следно ниво. Планираме да направиме соодветно студио, планираме да ги подобриме нашите постери, да подобриме, да речам, она што ни е моментално опрема за снимање и така натаму, со цел да направиме овој канал да биде уште попрофесионален. Во меѓувреме би ве замолил да следите нашата работа на нашите социјални мрежи, како би добивале дополнителни информации кои што не можеме постојано да ги вклопуваме во видеа. Има многу итни информации кои што ги доставуваме преку нашите социјални мрежи и нашите резервни канали на кои што постојано може да најдете нашата работа зачувана со цел македонците постојано да имаат пристап до неа. Доколку не сте го погледнале вчерашното видео, погледнете го, затоа што денеска во 8 часот имаме многу битен момент каде што конечно ќе дојдеме до првиот rate cut на следниот состанок на Федералната резерва и нели ова ќе биде обелоденето на пресконференцијата на истата негде после 8 часот вечерва. Ви благодарам како и секогаш, се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемиџи.